vraćena na golema politička kriza. Kako ke funkcionira ova država, koja сме веќе и во времена голема и економска и секаква криза? Сега ќе ви одговорам. Гледам дека вие цело време поставувате прашања во исти тон и начин на поставување, и тоа е добро. Прво ќе ви кажам како ќе функционираме. Како до сега? Како до сега? Како до сега? Како до сега?